Скопје последниве години освен како град лидер според посета на туристи, станува и лидер по изградбата или отворањето хотелско-угостителски објекти во државава. Добро дојдовте во најновото издание на Урбаните вести. И ве што ќе гледате во нив. Седумдесет филма на 34-то издание на Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки. Со спортски надпревари општина Ѓорче Петров го одбележува Денот на независноста на Македонија. Основното училиште Наум Нумовски Борче најдобри на турнирот во мал фудбал во Газибаба. Наместо месечни билети ќе се воведат електронски паричници. Од 14 до 20 септември ќе се одржува 34-тото издание на Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки. Оваа година посетителите ќе имаат избор од 74 филма од светската и македонска кинематографија кои ќе бидат прикажани во рамки на фестивалот. А централен настан се очекува да биде Црно-бело со пијано, каде за првпат ќе биде представено филмското творештво на браќата Манаки. Под мотото "Пушти ја светлината" од 14 до 20 септември ќе се одржува 34-тото издание на Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки. Во 10 програмски цели ќе бидат представени 74 наслови од светската и македонска кинематографија, меѓу кои 4 премиери, 2 кандидати за Оскар, како и голем број наградувани филмови на светските фестивали. Во главната програма се сместени 12 филма, нови визии, 6 проекти, 8 документарни наслови, 9 краткометражни филма. За најмладите бесплатно ќе бидат прикажани 5 филма, а ќе бидат проектирани и 2 филма во чест на лауреатите Хосе Алкаин и Ањес Годар. Фестивалот ќе биде отворен со премиера на македонскиот филм "Соба со пијано" на режисерот Игор Иванов, за кој поради големиот интерес обезбедена и втора проекција. А за прв пат пред публиката ќе биде прикажан и македонскиот документарен филм "Барајќи ја среќата" на Марија Џиџева. Оваа година дефинитивно можам да кажам, тоа јас го чувствувам, дека имаме еден од најсериозните и најинтересните фестивали кои досега сме ги припремале. Дополнителната програма е оваа година полна со работилници, со семинари, со конференции, со мастер класови. Централен настан на фестивалот се очекува да биде на 16 септември, Црно-бело со пијано, каде заедно со Кинотека на Македонија првпат ќе бидат прикажани сите дигитализирани филмови од филмското творештво на браќата Манаки, во пијано придружба на групата Маротови. Минатата година го реализиравме проектот за дигитална реставрација на филмскиот опус на браќата Манаки. Веќе во завршна фаза, во тек, е подготовката на DVD-ата, специјално ексклузивно DVD издание од филмскиот опус на браќата Манаки. И оваа година публиката ќе може да ги види дигитално реставрираните филмски слики, подвижни слики на браќата Манаки, уште поексклузивно со музичка придружба во живо. Значи направена е оригинална музика токму за филмовите на браќата Манаки, нешто што го гледаме на фестивалите на архивски филмови низ Европа. Оваа година за прв пат се воведува и највисока награда за филм, голема звезда на македонскиот филм, која нема да се доделува секоја година, туку само кога ќе има потреба и заслуга од тоа. Годинава Друштвото на филмските професионалци на Македонија одлучи да му додели посебна златна камера 300 за особен развој на македонската кинематографија на режисерот Кирил Цаневски. Добитник на златна камера 300 за животно дело за 2013 година е шпанскиот кинематограф Хосе Луис Алкаин, а француската снимателка Ањес Годар на специјалната награда Златна камера за особен придонес во светската филмска уметност. Одборот за доделување на наградата 13 ноември на град Скопје го распиша конкурсот за доделување на наградата 13 ноември за 2013 година.
Оваа награда се доделува на физички и на правни лица како знак на признание на градот Скопје за остварување во стопанството, науката, уметноста, културата, воспитанието и образованието, здравствената и социјална заштита, спортот и физичка култура, техничка култура, заштита и унапредување на животната средина и природата, како и во други сегменти на животот, трудот и творештвото што представуваат посебен придонес за развој на градот Скопје и за неговиот севкупен напредок и афирмација во Република Македонија и во светот. Наградата може да се додели и на физички и на правни лица од други држави кои оствариле посебен придонес за градот. Исто така наградата се доделува и на ученици и студенти за творечки труд или континуирани успешни постигнувања во наставните и воннаставните активности, што представуваат посебен придонес за напредок и афирмација на град Скопје. Наградите се доделуваат на посебна свеченост, а ги врачува градоначалникот на град Скопје на 13 ноември, денот на ослободувањето на градот. На ново отвореното повеќе наменско игралиште во општината Ѓорче Петров од денеска стартува турнир во мал фудбал и кошарка, кој ќе трае се до 6 септември. Турнирот е организиран по повод денот на независноста на Република Македонија 8 септември, а учество ќе земат ученици од основните училишта на територија на Ѓорче Петров. Ивана Митковска. Благодарение на новоотвореното повеќенаменско игралиште и општината Ѓорче Петров годинава ќе биде дел од прославата по повод Денот на независноста на Македонија 8 септември. На спортскиот комплекс во насилбата Даме Груе со површина од околу 1100 метри квадратни, кој нуди можност за тренинзи и рекреативно спортување на повеќе спортови. Од денес стартуваат турнирите во мал фудбал и кошарка, кои ќе се одиграат во чест на најголемиот национален празник на Македонија. Ги има сите содржини, ова повеќенаменско игралиште е градено со средства од Агенцијата за млади и спорт. Меѓутоа и општината даде значаен допринос со своји финансиски средства да го хортикултурно уреди тоа игралиште, да го оплемени со некои други содржини, као што е трим патека, као што е игралиште за стоно тенис, како што е игралиште за одбојка, за шах, гарнитури и така натаму, паркинг простор. Сето тоа е веќе изградено и таа инфраструктура е вградена и граѓаните од тој локалитет, па и од Ѓорче Петров пошироко може да го користат за тие спортски активности. Имаме ракометни клубови, имаме кајакарски клубови, имаме добри поединци, каратисти и така натаму, и сето тоа ни влева надеж дека овие спортски објекти или спортски капацитети се најрационално искористени и ги враќаат младите на спортските борилишта. Во рамки на турнирот на кој учество ќе земат ученици од основните училишта на територијата на Ѓорче Петров, ќе се одиграат 6 надпревари помеѓу училиштата, а во финалето ќе играат двете најдобри екипи во мал фудбал и кошарка. Инаку, новој спортски комплекс кој свечено беше пуштен во употреба пред само неколку дена, освен повеќенаменското малско игралиште за мал фудбал, ракомет и баскет. Истиот има поставено и спортско-рекреативни реквизити, како и трим патека. Комплексот е хортикултурно уреден, има паркинг простор, фонтана за пиење вода, тоалет и соблекувална, а за брзо време ќе бидат поставени и табли за шах и за пинг-понг. Околниот простор е уреден со паркинг простор и спринтерска патека. Општината Ѓорче Петров уште еднаш докажа дека е спортска општина и дека им овозможува на младите да го поминат своето слободно време во тренинзи, игри, надпревари и рекреација. Освен со надпреварите во фудбал и кошарка, во општината Ѓорче Петров планирани се и културни настани, со кои оваа општина активно ќе се вклучи во одбележувањето на најголемиот национален празник на Македонија 8 септември. Исто така и општина Газибаба активно се вклучи во одбележувањето на 22 годишнината од независноста на Република Македонија. По тој повод се одржа турнир во мал фудбал за основните училишта, на кој првото место го освои основното училиште Наум Наумовски Борче од населбата Маџари. Томислав Атанасовски. И општина Газибаба активно се вклучи во манифестацијата Наше единство, наша победа, која се одржува по повод одбележувањето на Денот на независноста на Република Македонија 8 септември. Покрај Open Fun школата, Сојузот на училишен спорт и општината Газибаба организираат повеќе спортски турнири на кои учествуваат учениците од сите основни училишта од општината. На турнирот во мал фудбал кој се одигра во спортската сала Методи Андонов Ченто во основното училиште Наум Наумовски Борче, активно учество земаат 12 екипи од 11 основни училишта. Во финалниот надпревар
Подобра беше екипата на Основното училиште Наум-Нумовски Борче, кои ги совладаа своите врсници од Основното училиште Глигор Прличев. На недобрите екипи, градоначалникот на општина Газивава Тони Трајковски им додели пехари и пригодни подароци. Третото место го освои Основното училиште Крстен Мисирков, второто место е за Основното училиште Григор Прличев и првото место за домашните надпреварувачи Основното училиште Наум-Нумовски Борче. Денеска се одржа и турнирот во одбојка во женска конкуренција, а во рамките на одбележувањето на Денот на независноста на Република Македонија ќе се одржи и спортската манифестација Open Fun, каде 150 деца од 6 до 12 години на плоштадот во автокоманда ќе се забавуваат низ разни спортски активности. Од 10 до 12 октомври ќе се одржи второто издание на Фестивалот за креативни индустрии Скопје Креатива, поддржано од град Скопје и Универзалната сала во реализација на Соларис продукција. Годинишното издание на фестивалот ќе биде насочено кон промоција на иновации од областа на компјутерскиот дизајн, музиката, филмот, дизајнот на мебел и најразлични иновативни производи и услуги создадени од македонски уметници и компании. Програмата пак ќе биде поделена во 3 сегменти: креативни работилници за деца и возрастни Скопје Креатива Експо, представување македонски иновации и Скопје Креатива Базар за корисни креативни производи и услуги. Сите настани ќе се случуваат пред платото и во Универзалната сала, а организаторите го објавија конкурсот за учество на сите уметници и креативци кои се на било кој начин дел од креативните индустрии да се евидентираат во базата на податоци на проектот Платформа Скопје Креатива. Конкурсот е достапен на официјалната страна на фестивалот Скопје Креатива, а освен на неа дополнителни информации може да се најдат и на социјалните мрежи. Новиот вид на електронска наплата во автобусите на ЈСП, кој ќе ги сврли од употреба хартиените картички за едно или повеќе возења, ќе се однесува и на месечните билети. Наместо класичните, со воведувањето на системот за електронска наплата ќе се воведат така наречени електронски паричници, кои еднаш месечно ќе се надополнуваат со парични средства. Елизабета Ламјановска. Предстојната есен, според раководството на ЈСП Скопје, ќе донесе многу новини во јавниот превоз. Покрај замената на наплатата и воведувањето на долго најавуваната електронска наплата, ќе се заменат и досегашните билетарници за набавка на билети, така што на пофреквентните стојалишта планирано е да се постават 20 машини за продавање билети. Новиот вид на наплата, во кој ќе се исфрлат од употреба хартиените билети, ќе се воведе во вкупно 350 автобуси. Како што дознаваме, од употреба ќе се исфрлат и многу популарните месечни билети, а наместо нив ќе се воведат и така наречените електронски паричници, кои еднаш месечно ќе се надополнуваат со парични средства. Самите уреди во автобусите ќе препознаваат дали станува збор за месечна картичка или пак картичка за едно возење, што се однесува на цената. Од ЈСП потврдуваат дека ќе остане непроменета и покрај различниот начин на плаќање. Штом ќе се потпише договорот со најдобриот понудувач, рокот за имплементирање на оваа новина е 9 месеци. Дополнителна новина ќе бидат информативните дисплеи на автобуските постојки, какви што досега можеа да се забележат на постојките на кои се обраќаат линиите 2 и 5, преку кои граѓаните ќе може да се информираат за пристигнувањето на автобусите. Истовремено, обврска на избраната компанија ќе биде во сите автобуси да се постават GPS уреди за следење на нивното движење, но и да се опреми диспечерскиот центар за нивно следење. Според досегашните најави за имплементирање на системот ќе се вложат 3 милиони евра, а парите како што е планирано ќе ги обезбеди градската власт. Денеска започнува 38-то европско кошаркарско првенство што се игра во Словенија, а Македонија стартот го започнува со Црна Гора. Веднаш по блокот реклами следуваат спортските вести.